Слънце, знаеш колко те сак. Дай ми седнеш да дзинам. Айто, молам се. Дай малце, една секунда ке дзинам и готово, после си одам, слънце. Те молам, мачо, знаеш дека ке направам се за тебе. Те молам само една секунда да видам и готово, си одам. Те молам, дай ми да дзинам. Те молам, айде. Те молам, слънце. Колку повеќе зборуваш, толку повеќе добиваш. Не чекај да ти се јават. Со One Prepaid добиваш бонуси до 500 денари секој месец. One. Секаде заедно.